МВР вработува 600 полицајци. Огласот денеска на пресконференција го најави министерот Митко Чавков. По селекцијата, кандидатите за идни униформирани службеници ќе имаат едногодишна обука, пошто ќе склучат договор со Министерството. Според министерот, вработувањето има цел да го намали јазот направен од пензионираните полицајци. Имено Чавков вели дека до 2020 година во пензија ќе заминат вкупно 1400 службеници. Некаде европскиот процес е околу 300 полициски службеници на 100.000 жители. Ние во рамките на Министерството за внатрешни работи тој просек се уште го немаме достигнато. Во регионалните сектори за внатрешни работи некаде имаме околу 50 до 60% пополнетост на потребните и систематизирани работни места за полициски службеници. По-алармантна ни е состојбата во СВР Скопје, каде што имаме 145 полициски службеници на 100.000 жители, што е далеко од европскиот процес. Потребата од полицајци се наметна и од актуелните закани во светски рамки, вели министерот и најави дека дел од обучените полицајци ќе бидат распоредени на граничните премини. И таму имаме утврдено неопходна бројка. Применете се критериумите кои што се практично етаблирани, критериум на Фронтекс, според кои се утврдува неопходната потреба од бројка на полициски службеници во рамки на гранична полиција. Олеснителен момент е тоа што МВР ги намали критериумите во физичкиот дел.